Заштитата на овошните насади со јаболка е една од поважните мерки од која зависи успешноста на производството во тековната година. Преспанци се познати по одгледувањето на јаболката. Освен што треба да ги заштитат јаболката од штетници, на јаболката им треба заштита и од студ и од мраз. Метеоролозите најавуваат дека од денес поплан неќе има опаѓање на температурите, односно под влијание на продорна студена воздушна маса. Денес поплан неврнежите ќе преминат во снег и на повеќето пониски места, но ќе слабеат по интензитет. Во западните делови мала снежна покривка ќе се формира и на пониските места. Попладне и кон крајот на денот, како и утре, ќе дува силен северен ветер, што ќе услови нагло опаѓање на температурата. Се очекува минималните температури да се спуштат и до 10 степени под нулата. Ги прашавме експертите како моменталните температури ќе влијаат врз овошните насади. Секоја температура под 0 степени Целзиусови, изразена во форма на мраз, во зависност од фенофазите на овошките, може да нанесат различни оштетувања на самите овошки. Пример, температурите од минус 1 до минус 2 степени може да ги оштетат штотуку оформените плодови. Температурите од минус 3 степени може да го оштетат самата цветна папка. Оформен цвет на цветната папка. Додека температурите од минус 5 до минус 8 степени може да ја оштетат и самата цветна папка. Температурите пониски од 10 од минус 10 степени може да го оштетат и самиот активиран камбиум. Мораме да напоменеме дека драстично ниските температури од типот на од минус 25 до минус 30 степени може да нанесат значителни оштетувања на органите на самото растение. Моменталните температури барем во нашиот реон мислам дека не нанесоја некое изразито оштетување на самите овошки. Според траењето на зимското мирување, овошките се делат на овошки со кратко и нестабилно зимско мирување, кое трае од 15 до 45 дена, и долго и стабилно зимско мирување, кое трае од 45 до 60 дена. Во првиот вид спаѓаат овошките бадем, кајсија, вишна и слично, а во вториот вид спаѓаат јаболката. На отпорноста на овошките влијаат многу фактори. Колку тие ќе бидат оштетени, зависи најпрвин од видот на овошката, потоа од сортата, од подлогата или бујноста на самата подлога, потоа траењето на вегетацијата, агротехничките мерки во текот на и родноста во текот на прошлата вегетација и слично. Експертите со совет како овошките да се заштитат од измрзнување. Покрај подлогите и агротехничките мерки, односно обработката на почвата, исто така ѓубрењето, односно или фарбањето или кречењето на фарбањето на овошките со вар може да придонесе врз намалување на измрзнувањето. Значи варосувањето треба да се примени до месец декември, не покасно, и тоа може да го забави или да ја забави вегетацијата, да ја закасни со 7 до 10 дена, што значително ќе помогне за тоа да ги избегнеме и касните пролетни мразеви. Повеќе за ова гледајте во емисијата Од поле до планина, која се емитува на Тера телевизија во сабота во 15 часот и 30 минути.